Преговорите за пристапување на Турција во Европската унија треба да бидат прекинати, доколку во земјата навистина се спроведат предложените уставни реформи. Ваков е заклучокот на европарламентарците по усвојувањето на резолуцијата во Комитетот за надворешни работи на Европскиот парламент. Оваа резолуција е особено важна за одржување добри односи меѓу Турција и Европската унија и продолжување на конструктивен и отворен диалог, кој е од клучно значење за решавање на заедничките предизвици, како што се миграцијата, безбедноста и тероризмот. Земајќи ги резултатите од неодамнешниот уставен референдум во Турција и проширувањето на председателските овластувања, Комитетот за надворешни работи ја повикува Европската комисија и националните влади на Европската унија формално да ги прекинат пристапните преговори со Турција без одлагање ако пакетот уставни реформи се спроведе непроменет, се наведува во годишната оценка за напредок на реформите во Турција. Според европратениците, во Турција во голем степен не се почитува владеење на правото, човековите права и слободата на медиумите. Исто така, тие сметаат дека турските власти не преземаат соодветни мерки за борбата против корупцијата во земјата. Европратениците осудуваат и идејата за повторно воведување на смртната казна од страна на турскиот претседател Реџеп Тајип Ердоган. Со резолуцијата се очекува турската влада сериозно да ги земе предвид препораките на Венецијанската комисија, а не сме да се земи фактот дека речиси половина од турското население гласаше против измени на уставот на референдумот. Инаку, резолуцијата за Турција во Комитетот за надворешни работи на Европскиот парламент беше усвоена со 51 гласови за, наспроти само 3 против и 14 воздржани. Европскиот парламент треба да гласа по овој документ на следната пленарна седница во Страсбург во јули.